Наместо ученици, од сега наставници ќе дежураат во училишните ходници и дворови. Министерката за образование и наука Весна Јаневска соопшти дека министерството испратило допис до училиштата и општините за повторно воведување на оваа пракса. Мерката има за цел да спречи инциденти и несоодветно однесување за време на одморите. Според Јаневска, присуството на наставниците ќе придонесе за поголема безбедност во училиштата. Таа нагласи дека клучна улога во справувањето со врсничкото насилство имаат и семејството, родителите и старателите. Наместо ученици, од сега во училишните ходници и дворови ќе дежураат наставници. Информирам дека Министерството за образование и наука испрати допис до сите училишта и општини со кој се задолжуваат повторно да се воведе праксата која постоеше во минатото, за време на големите и малите одмори да има дежурни наставници наместо дежурни ученици. Ценам дека оваа мерка ќе помогне во спречувањето инциденти и несоодветното однесување на учениците. Повторно потенцирам, за поефикасно справување со врсничкото насилство неопходно е и поддршка од сите општествени чинители, а најважно е семејството, родителите и старателите, кажа Јаневска. Министерството за образование и наука најавува дека мерката со дежурните наставници ќе се применува во сите основни и средни училишта. Од Министерството очекуваат дека на овој начин ќе се зголеми безбедноста во училишните објекти. Целта е да се спречат инциденти и несоодветно однесување за време на одморите. Дополнително се потенцира дека за справување со врсничко насилство е потребна и поширока општествена поддршка.